Кај сум? Кој датум сме? Дали сонувам? Не, Кармен, ти не сонуваш. Денеска е многу посебен ден. Денеска е 18-тиот роден ден на наша мала. Уоу, 18 години! Како лета времево! Среќен роден ден, Кармен! Наше мало беше дел од програмата на USAID за промовирање меѓуетничко разбирање. Овој проект помогна подобро да се запознаеме и да ги надминеме разликите.